Машина за шиење, машина за кроење, 41 машки костум, 12 пара панталони, еден пакет со патенти, 40 макари конци и шест пара ножици однеле крадци од кројачкиот дуќан Лорд во Тетово. Кражбата се случила ноќта помеѓу 11 и 12 овој месец. Според кажувањето на 68-годишниот сопственик, причинетата штета е околу 150.000 денари. Во Гостивар пак лажна банкнота од 100 евра разменета за денари во слаткарницата Корзо. Измамата ја пријавил 54-годишен гостиварец, кој ја извршил трансакцијата вчера напладне, откако непознато лице му побарало денари за девизите. Оваа банкнота со потврда е одземена и се работи на расветлување на сите поединости околу пријавениот случај. Од полицијата и информација за искината и запалена мрежа на фудбалско игралиште, скршени две кошаркарски табли, извадени три парчиња од алуминиумски олук, оштетена влезна врата, еден компјутер, метален дел од настрешница и решетка од клима уред, кој бил поставен на ѕидот. Ова е штетата која засега непознати сторители ја направиле во училиштето во Жилче. Настанот се случил пред два дена. Полицијата по извршениот увид работи на откривање на сторителите и проценка на штетата која е создадена.